По првичниот наплив на радост, дозна за Исус, сакаш да му го дадеш срцето, сакаш да се покаеш, сакаш да простиш на сите, да се покаеш за гревовите на твоите предци и да ја прифатиш неговата волја. Примаш сила, нешто ти дава радост, се движиш, се случуваат некои работи. Немој да се разочараш кога ќе дојде напад од сатаната или состојба каде ќе треба да полагаш, да положиш сметка, дали имаш сметка на твојата вера, дали можеш да ја фатиш планината во името Исусово и да ја зафрлиш таму некаде во морето. Сатаната ќе те нападне со болест, слабост, ситуација, од блиски, ќе те разочара. Немој да трчаш по луѓе, да се жалиш, да го оставиш Исус, да го заборавиш Исус, да трчаш по доктори, да те фати паника. Остани во Исусовиот мир. Фати се за Господ Исус Христос. Се можам со Исуса Христа кој ме крепи. Исусе, јас со тебе ќе издржам се, ќе победам се, ќе направам се. И остани во неговиот мир. Положи го тестот на вера. Немој да избегаш, да бидеш поразен, да се плашиш, да викаш: „Тонам, тонам, Господи, помагај.“ Како Петар кога исчекори во езерото, во морето, и се исплаши, Исус му рече: „Маловернику, зошто се посомнева?“ Не се сомневај, сотруднику, остани во Исус, не трчај по луѓе, не барај знаење, барај ја неговата вечна љубов и сила. Ако си се напил и има извор на жива вода во заедницата каде што одиш, остани таму. Немој да те трујат телесни доктрини, човечки мудрувања, туѓи учења со кои не се доаѓа до Господ Исус Христос. Само во срцето треба да разбереш, да се покаеш, да му предадеш се, да му препуштиш се и да останеш во мирот Исусов, во неговата волја, во неговата сила, во Исусовата вечна љубов и да победиш се, да го положиш испитот на вера, да бидеш, да се спротиставиш со тврда вера. Јас сум здрав, не прифаќам болести, се покајувам за секој грев. Татко, твојот син во името Исусово ја бара твојата вечна љубов. Свет целив за исцелување, од десната страна во силата, велам не за сатаната и смртта, да за Исус во секој еден од нас и во моето срце. Те сакам, Господе Исусе Христе, Твојата љубов ме преплавува од земјата до небесата, засекогаш Исус, насекаде Исус, во секого Исус, во секое срце Исус. Амин.